Наш гостин на утрински брифинг е амбасадорот, дипломатот Ѓорги Филипов, сега и бизнесмен, но амбасадор е амбасадор. Ми се чини дека неговите бритки анализи и искуството што го стекна во Берлин и Виена ја лоцираат можноста да го отворам прашањето. Што се случува во овој момент околу македонско-бугарските релации? Вчера имаше еден настап на бугарскиот амбасадор, но и на германската амбасадорка, во која бугарите велат ние не се откажуваме, но оно што за мене останува симптоматично, тоа е што германската амбасадорка во Скопје вели дека ова прашање е билатерално прашање и дека треба да го решат властите во Скопје и во Софија. Прашањето ми е, не остава Германија во некој слеп колосек или ќе се дозволи луксус како мотор на ова идеја Македонија да влезе, да почне разговори, сепак ќе биде ефектуирана до крајот на годината. Ѓорги Филипов, повелете. Добро утро. Првпат сум во вашето студио, честитам. Изненаден сум малку од опременоста, тоа како сте вие пред времето, значи сте се подготвили за ваков начин на пренос, баш одговара на ситуацијата, секогаш актуелни, секогаш активни, брзо реагирате. Еве и ова брза анализа што ја направивте вие. Накратко, само на врз основа на обраќање на двајца амбасадори, кои што имаат улога само да ги пренесуваат ставовите на своите влади и да напоменуваат на што треба се внимава. Значи, едниот посети дека, веќе во парламентот и владата имаат некакви одлуки кои што не можат туку така да бидат променети. Другата посети дека сепак е тоа билатерален проблем кој што треба ние сами да го решаваме меѓу еден со друг. Меѓутоа ниту едниот ниту другиот не рекоа дека стриктно дека нема да се почнат да се усвои таа рамка за преговори што би значило всушност почеток на преговорите, туку само посетија дека се уште постои време за наоѓање заедничко решение без мешање од надвор. Инаку дека проблемот е билатерален. Не е точно. Точно, договорот е билатерален, меѓутоа проблемот е, ако ја земе Европска Унија, сепак како сојузна едни држави со кои што ние треба да проговараме, сепак е тоа на некој начин интернационален проблем. И видејќи се работи деломно и за историската наука, и тука доаѓаме на едно интернационално ниво. Науката е наука, па ние можеме да прогласиме нешто дека не е така, како политичари, како парламент, владите се договориле. Меѓутоа, науката, тоа што ќе го каже, ќе го каже. Да речеме, ако ние кажеме, усвоиме дека не постои македонски јазик. Меѓутоа, во науката за лингвисти, за јазици, има дрво на јазици, кој од каде потекнува, како се развивале, како некои умирале, како нови ќе се развиваат. Така што, дури и да одлучат 100 парламенти на светот, науката ќе си каже дека вистината е таа и таа. Овие изјави се само во насока на таа да им се помогне на сепак на носителите на одлуките, всушност главните преговарачи и подписници на овој договор, на некој начин премиерите на двете влади, им се остава место да најдат солуција со тоа што германската амбасадорка кажа така, кажа дека сепак треба на некој полиња, на крајот нели ќе дојде тоа сепак политичка одлука. Виќе се работи за историја, да беше математика или физика, неќе може така да се договараат владите, дека ќе треба да остават место да се исфрлат елементите и во едната и во другата земја патриотизмот, да не преоѓа во национализам или уште повеќе во шовинизам, ниту од едната, ниту од другата страна, туку да бидеме свесни за реалноста и едната и другата страна, ние, дека сепак сме тие што бараат прием во Европската Унија, бугарите сепак дека се дел од еден сојуз кој што има и своје едно колективно мислење кое не е препорашливо да се негира и да се исклучите од тоа мислење. Значи, им се остава на примерите Борисов и Заев да одлучат тие кои елементи од страните, што може да се попушти, или да бараат нови инструменти. Иако нарекуваме билатерален проблем беше и меѓу Словенија и Хрватска, па сепак тие најдоа едно решение кај што вмешаа трета страна, да речеме, вмешаа еден суд кој што не е обврзувачки, меѓутоа кој што со кој што се согласија дека
неговите одлуки ќе ги почитуваат и двете држави. Таму има проблем во номинацијата на судиите и Хрватска и Словенија. Не само како еден од пример. Не, има едно прашање. Како еден пример кој што, колку и да е билатерален овој да него наречеме проблем, билатерално прашање, толку е сепак и меѓународно прашање, имајќи ја предвид структурата и составот на Европската унија. Тоа значи дека ние треба да водиме сметка и ние и тие. Тие за угледот, тие имате поголема нива, но ние мораме да водиме сметка дека оваа политика на добрососедство е главен стожер на европската интеграција, затоа што мислам дека затоа нам ни се дигаат сафрите како што викаат која од Софија ќе ни кажат соочете со тоа дека влегувате во Европска унија, дека имате потреба да се прилагодите кон стандардите, а кон стандардите на заедништво, а не на сепарација. Амбасадоре Филипов, дали сакаме една друга работа? Дали мислите дека во оваа политика во која препуштивме на историчарите, условно да кажам, препуштивме на политичарите, им дадовме алиби да имаат маневарски простор, или сега сме веќе заробеници? И македонската и бугарската страна на ексклузивноста на историчарите во која и едните и другите имаат свој влог на цели студии врз основа на антирасположение во историјата и во однос на антимакедонството и во однос на антибугарството. На некој начин може би да, може би сте во право. Од друга страна, па оваа ситуација дозволи една долго време скриено прашање кое што тлеело помеѓу двата народи, и македонскиот и бугарскиот, да излезе на виделина и да имаат прилика луѓето на еден поинаков начин, демократски начин, едните и другите, да си ги кажат своите мислења. Сепак, со задршка, затоа што и едните и другите робуваат на одредена политичка ориентација која што била во минатите 60-70 години и во едната и во другата држава. Во едната држава многу јасно за станува збор за сега Северна Македонија, во другата држава двосмислено беше, значи 10-тина години после Втора светска војна се признаваше македонски јазик и македонски народ, има и пописи направено и учебниците се одржат македонски јазик, дури учениците полагале по македонски јазик. После доаѓа друга гарнитура на власт која што пропагира нешто друго. Нормално се работи за наука која што е многу поврзана со политиката. Нормално дека настанале такви ситуации кои што сега одреден број на научници, ние видовме дека не сите интелектуалци и научници во нашата соседна пријателска земја Бугарија тоа го поддржуваат. Меѓутоа нив пак ги спречи одлуката на парламентот и на владата, повеќе сами се заробија тие отколку ние, бидејќи да не речам, да не го разберат соседите погрешно, си дозволија прашања кои што се сепак прашања на науката да ги одлучува политиката. Е сега политиката треба да најде и излез од оваа ситуација. Инаку, јас сум далеку од помислата дека на вистина Република Бугарија сака да ја блокира земјата што прво ја призна како независна тогаш Република Македонија. И би било штета за односите и гледам дека голем дел од нивните интелектуалци го сваќаат и нашиот проблем дека и ние имаме црвени линии преку кои не можеме да поминеме, па макар и не почнале никогаш преговори со Европска унија. Што не би сакал никој од нас тоа да се случи, бити гледаме изолиранство во денешно време е многу опасна работа. Цел свет заеднички бара излез како да се излезе од една ситуација која што видовме колкава е моќта на државите која природата ќе се вмеша. А ние се занимаваме со прашања кои што на крајот на краиштата битно за преживување во моментов не се толку битни, така што ако се премине преку некои граници, мислам дека нема да биде добро тоа ниту за нас, ниту за соседите. Ајде малку асоциативно на прашање што инаку ги грее едните средини, а тоа е прашањето на фашизмот и антифашизмот. Да. Од една страна, дали Бугарија е окупатор, дали е придружник на алијансата фашистичка или е само администратор, како што некои велат. Од втора страна, се чини дека и во Македонија преовладува становиште дека бугарите како народ се или како држава се фашистичка држава. Не би рекол за ниједен народ на светот. Да, во моето прашање има една ваква, да речем, да. Замка, условно кажам. А тоа е следното.
Како тоа Македонија и Бугарија во 21 век не може да се усогласат за така наречени историски петна, а една Франција и Германија, кои беа буквално на полето на фашизмот и антифашизмот, ја изградија Европската Унија. Дали ние се уште мислиме дека прашањето на фашизмот е прашање кое е историско или е релација на тековните движења, а тоа е да не се сака народ, да не се сакаат луѓе, да се блокираат политичките процеси? А сега, ако во детали, фашизмот е сепак потекнуо од Италија, како појава, нели, Мусолини и така натаму. Нацизмот потекнуо од Германија, да. Дека една нација е главна, таа е најголема, најпаметна, најумна и таа би требала да води со, да раководи со светот дури. На таа нација се приклучија други држави од лукративни причини. Не оти сите ја разбрале идејата воопшто и на фашизмот и нацизмот, меѓутоа лукративно било тогаш да бидеш со најјакиот, не? Така што некои земји кои што се стремеле па кон еве како Словачка на пример се дозволи да се формира исто словачка држава, нешто слично како хрватската држава, независна држава Хрватска и други држави, така Украина. Бугарија беше една од сателитите, да ги наречеме, или од земјите кои што ја поддржаа таа тогаш политика на нацистичка Германија. Меѓутоа, да го наречеме самиот народ, бугарски фашистички, тоа нема никаква смисла. Ниту самиот народ, германски, да го наречеме фашистички, зашто кој ќе живеете долго време во Германија и кој ќе анализирате малку што останало од тие луѓе, кои се денес, еве, гледате денес, една од земјите која што се обидува да ја држи економската и политичката стабилност во Европа воопшто е Германија, и другата е Франција. Двете се особина кои што вие спомнавте, кои што можеби 600-700 години пред тоа војувале. Вакви слични прашања тие ги реши едноставно, иако не траеше и тоа баш... Долго траеше, тие историски прочистувања траја преку 10-15 години. 5 години присуствував на настан во Ахен, во кој што заедно канцеларот на Германија, канцеларката, значи Меркел, и председателот тога беше, да речем, Саркози, заеднички даваат една награда Карлова, таа се ка Карлова награда, не на германецот Карло, ниту на французот Шарло, Шарлемајн, како го викале. Туку Карлова награда, едните викат Карлова, другите Шарлемајн, никому не пречи тоа, за развивај на мирот во Европа. Најдоа една убава солуција, а местото е Ахен, зашто таму му е гробот, таму починал. Тој е на некој начин наследник, нели, Карло Велики, го уништува, ја уништува Римската империја, меѓутоа прави нова империја и првпат почна да ја управува Европа со така наречени губернии. Yeah. Односно, после некој презема банови ги вика така, по региони, Европа на региони, ја свати, што ја смислам дека ќе види едната иднина на сојузот на европските држави. А тие најдоа решение во кое што верувам, и ни едната, ни другата стана, секојаш има барем, може бе, да речеме 10% луѓе кои што се нацисти. И во Германија, ама и во Франција. И обратно. Некој да не помисли дека ако некоја мала земја, па во неја не може да има нацисти. Или да има таа земја прилика, и тие би се однесувале може би поинако. Нема да ги двоиме на народите. Никој по природа не е таков. Моменталната ситуација и насоката политичка прави привид дека, ако познавате вие, ја познавам, да речеме, 200 бугари, 300 бугари. Ниједен од нив нема врска со ова. Познавам 1000 германци, исто нема врска. А меѓутоа, кај народ што, особено народ што не имал прилика да се движи низ Европа и низ светот, за него е некаков поим, ако седи тој во Бугарија во некое место, и дека не знам кои се, какви се, или му рекле дека е Македонија бугарска, никош не бил во Македонија, нити чул македонски јазик. Обратно е кај нас. Ако никош не сте отишле во Бугарија, да видите што е тоа, како се однесува еден нормален народ, да видите ка се исти како нас. И обратно, значи, тие што имаат прилика да видат, тие што биле, тие што се работувале, тие што работат, тие имаат прилика и да го решат и овој проблем. А тоа се, мислам, водечките луѓе на политички во моментот, бидејќи овој проблем е сепак на крајот политички.
Затоа тие нема да ја сопрат науката. И каква е одлука да донесат? Историчарите, лингвистите ќе се истражуваат и натаму, ќе наоѓаат разни врски за јазиците, како настанале, кој од кого и како. Тие нема да го стопираат научното мислење. Само ќе најдат едно решение кое што ќе им помогне на едните и на другите да излеземе од оваа ситуација, која што е малку за, да речам, луѓето од надвор, европјаните ни се посмеваат и на едните и на другите. Што име новие у ова време, вакво, овие работи се најважни на светот. Во моментот има тековни реакции. Јас сакам да ги искоментирате. Едната, а врзана е за пред диалогот Заев Борисов. Едната е реакција на Лјупчо Георгиевски, кој вика оваа политика на Бугарија ја враќа Македонија во преградките таму каде што они не сакаа да бидеме, а тоа е под една српска супермација и така натаму. Од друга страна, постои едно веќе се етаблира мислење во одредени кругови, па нас Европска Унија не ни треба, ние можеме со НАТО доста ние, не им даваме на бугарите ништо. Тоа е вулгаризација, инако можам да го преформулирам на еден поелегантен начин. Дали мислите дека тие две константи во надворешната политика мора да бидат водички и за Борисов, како премиер на земја Европска Унија, и на Заев, кој претендира и кој мисли дека не сме да подпадне под внатрешниот националистички нагон, дека сега ние мораме да се браниме од некакви нови напади на едитетски кодови. Вие делумно одговорите на прашањето. Извинете. не го познавам Лјупчо Георгиевски доволно. Како премиер знам што правеше, што направи така натаму. Меѓутоа има делумна вистина во тоа, иако не се согласувам. Една е ситуацијата 45-та, друга е ситуацијата 2020-та. Македонскиот народ има доволно самосвесност веќе да не потпаѓа под ничие некакво специјално влијание или да се дава во нечии преградки. Македонскиот народ изгласа дека сака да се даде во преградките на Европска Унија. Во равноправна Европска Унија, кај што гледате една мала земја може да прави големи проблеми или големи добри работи, ако сака. Еве, една Бугарија може да блокира на тамошен развој на Европска Унија. Тоа може да го направи и Естонија, и Словенија можеше да го направи. Меѓутоа, ете, има една разлика меѓу словенците и бугарите сепак. Тие се сложија дека проблемот не е толку голем за соседна Хрватска да не биде членка на Европска Унија и тие да не бидат последната земја. И уште го решава спорот морски со... Ама не им пречи ништо тоа, не им пречи. Не, апропо на ова, сакам само да ја подсетам. Само еден момент. Другиот дел за Бугарија и за премиерите, наши, дали тие треба да... Исто не треба да подпаѓаат под овие... Тие се затоа и премиери, под моменталниот излив на расположението на народните маси во ниту во едната, ниту во другата земја, зашто гледаме денеска со овие милион средства што ги имаме за информирање или за манипулација со народните маси. Това го велам на воднеси, може и така и така да се деси. Може многу лесно да се постигнат обратни ефекти од оние што ги сакаме и ние и од оние што ги сака и Република Бугарија. Георги Филипов, амбасадор на Македонија и бизнисмен, се разбира, тие што не знаат, треба да знаат дека тоа е и предприемач. Амбасадор е само една работа. Во Македонија, како реакција, велат, бугарите направија политички консенсус со разна декларација и Македонија треба да одговори на еден начин. Притоа, забораваат дека далеко пред Бугарија, Македонија донесе декларација во собранието за асоциација кон НАТО и кон Европската Унија. И тоа е... Исто обврска. Исто обврска. Ке водат ли сметка, тоа добро го рековте, за одиумот на јавноста или за политичките ризици кои едниот и другиот мора да ги сносат за да се надмине ова растеглива и помалку конфликтна ситуација? Јас би сакал да водат сметка едните и другите, иако овие... Соседите се пред избори, па сметаат некои од партиите дека може се да се каже пред избори. И обично пред избори се измислуваат на дворешни прашања, на дворешни непријатели за да се засили внатрешната кохезија на гласачкото тело. Да не ги измислуваат тие, зашто ова е на некој начин играње со материја која што понатаму не знаеме како ќе реагира.
треба да се престане со огнените изливи на Јас би ги рекол повеќе на национализам преваѓаат отколку на патриотизам. Не значи ни случајно дека Македонија ќе се откаже нито од македонски народ, нито од македонски јазик, бидејќи науката одамна го кажала зборот за тоа. За работата е да се најде политичко решение, свесни за сите овие, за целава реалност во која што се наоѓаме. Како што го решивме на некој начин проблемот со соседните Грци, иако беше во прашање и вмешување на меѓународната заедница реално, бидејќи секогаш имаше трета страна, дури и подписничка е на договорот, и ако рече некој дека е само билатерален договор, не е точно. И подписници можеме да ги сметаме таму сите земји членки на Обединените нации, па и на Бугарија, бидејќи представникот на Обединените нации е представник и на Бугарија во тој договор со Грци. А таму пишува дека има македонски народ и македонски јазик. Се разбира по словенска компонента. И тие треба да го прифатат тоа, зашто ни еден член на Советот за безбедност и пред него се однесе договорот таму. Од тие пет земји главни и од тие други земји што се привремени членки на Советот за безбедност, немаше ништо против тој договор кој што се спомнаа тие две. Исто се случувало и при стандардизацијата на јазикот. И едната земја, и јужниот сосед, и источниот сосед биле членки на меѓународната организација за стандардизација, кога се вршеше стандардизирање на јазиците, што бивша социјалистичка федеративна република Југославија ги поднесе како јазици што се зборуваат во незирата земја, дека се тоа словенечки, македонски, српско-хрватски или хрватско-српски. Никој немаше против затоа и причината што кодовите на јазиците и кодовите на земјата понатаму си остана исти, не може да ги промени бидејќи еднаш донесена одлука. Директно со Советот да завршиме со едно прашање. Сега премиерот Заев вели ние мораме да направиме некакви остапки до објаснувања од тоа дека Република Северна Македонија или Северна Македонија не значат територијални претензии. Абсолютно. За воља на вистината, бугарите уште при подпишувањето на договорот со Бугарија и оваа номинација Република Северна Македонија има одредени резерви за Северна Македонија, мислејќи дека тоа не дефинира јасна територијална претензија. Дали мислите дека тоа би било остапка која може да го наруши интегритетот? Не, не, затоа што многу е јасно се знае при поделбата на територијата Македонија после победата на сојзничките сили над тогашната Отоманска империја, точно е направена поделбата и таа една вербална карактеристика на териториите се Вардарска Македонија, Пиринска и Егејска Македонија. Сега имаме нова поделба, се знае дека делот што Бугарија го земала од територијата се вика Пиринска Македонија, така што нема никаква пречка. Ова е можеби само едно наоѓање плюс во на водници закачка за понатамошни разговори. Иначе точно дефинирано територијата на Северна Македонија е точно дефинирана и така е признаена. И она така ја признала Македонија. И прва ја призна таа Република Македонија, која што е сега Северна Македонија, што ништо не значи тоа во територијална смисла. Таа призна една држава веќе, која што е тогаш еднаш се викала Социјалистичка република, после Република Македонија, па под референцата, не знам како се викаш, и сега се вика Северна Македонија, ама територијата е таа. Така што тоа не, тоа му е секому јасно. Тоа е само уште една плюс, така, кој ќе редите компоненти на кои што може да се повикате во преговорите, па анализирате добри страни, лоши страни, предизвици и можности во проговарањето. Во една од лошите страни, односно добри за вас, ќе ги набројите дури и таа Северна Македонија, што е, мислам, само една дипломатска измислица, да наречам, за да има нешто повеќе за давање кое ќе треба да се зема. Добро, поштовани гледачи, го следевте моето интервју со амбасадорот Ѓорги Филипов, професор Ѓорги Филипов, и веќе го најавив и како предприемач. Филипов, ви благодарам многу што дојдовте. Се разбира, има многу прашања кои ќе треба да разговараме со вас. Едно кое вака сега апансес ми текнува, тоа е тргнаа многу нови амбасадори. Оно што мене ми остава впечаток, што многу амбасадорки имаме. Браво. И тоа е и тоа што е најважно во некакви стожерни земји, ова, од Париз и понатаму, Лондон и ова.
се надевам дека тој феминистички бран или родова еднаквост ќе продолжи понатаму. Во таа смисла тоа нема да ни штети, само е еден плюс за ориентацијата на Северна Македонија кон почитување на европските вредности, а тоа е еднаквост, права на сите и родови заедници, и на сите религиозни заедници, на сите етнички заедници. Што мислам дека нашата земја е еден од примерите во југоисточна Европа за тоа. Па тоа го кажа комисијата на Бадентер уште на времето. И тогаш сме биле, а не па сега. Нели, се сеќавате кога рече дека само Словенија и Република Македонија тогаш ги исполнуваат условите. Замислете. А Словенија е веќе одамна на едно место, а ние уште тапкаме во весто. Е, сега да се прашаме зошто е тоа така. И што е најважно, Бадентер тоа го заклучи врз основа на пет бардови на уставното право, председатели и така натаму. Ние се одложивме правилно на германскиот председател Роман Херцог, му доделивме орден. Тој тогаш беше председател на Уставниот суд на Германија. Меѓутоа, тој рече, јас воопшто не реагирам специјално ради тоа што сте вие Македонија, или не, зашто рече да не мислите дека ја нешто специјално. Јас само гледав по правото, вика, и по она какви ви беа законите. Како секој германец кој што следи. Овој пат би требало да гледаме по меѓународните стандарди, а не по историјата, ако сакаме да го премостиме, овој јас. Ама тоа е толку јасна ориентацијата и затоа сметам дека релативно е решлив проблемот, ако си ги остават историчарите, да си продолжат да си држат симпозиуми меѓу нив и да си се убедуваат. От и јас па имаме една дебела книга «Историја на Југоисточна Европа», која што работи 11 години, Германија, германски австријски научници и научници од Југоисточна Европа. И таму па пишува многу поинакви работи од она. Ние што го кажуваме е тоа што го кажуваат. Тие, викат, ние сме неутрални, за одредени работи ќе решат. Например, за што било со населението, кога доаѓале Словените на оваа територија, што се случило со домородното население, уште има многу за истражување. Така е, да. Како ви кажа, да не зајдеме од муавети. Уште еднаш благодарам. Благодарам на поканата, ми беше чест и задоволство. Јас имам улога, пред вас беше Маја Кадиевска Војновиќ. Не, замолив во серијалот на разговори после 2-3 недели да продолжиме околу. И вас ве држам, ако сте во здравствена кондиција. Тама работа. Да, Господе, останете така витални. Фала Богу, фала Богу.